Почтовани гледачи, разговараме со Дарко Митев, еден од тренерите на фудбалски клуб Брегалница. Знаете дека Брегалница пред околу два веки некаде, во средината од мај месец, беше домакин и организатор заедно со фудбалски клуб Мала Екс на завршницата од ФФМ Детската лига Централен регион. Најпрво, ете како поминавте од таа завршница, како се задоволни со одиграното на вашата екипа и од целокупната таа организација, која што ете имаше таа чест баш Штип да биде и уште неш да го потврди тој прима дека Штип е град на спортот. Така, добар ден на сите гледачи на спортска мрежа и на сите љубители на спортот. Пред секако домакини да се пофалам дека помина се во најдобар ред. Од најдобри беа генерацијата од нашиот клуб, 2014 генерација, ќе ја представува 2014 по трети пат ќе го представуваме клубот во Скопје на завршниот турнир. Од другите генерации исто така имаме 5 победници. Во генерација 13 и 15 беа екипите на Тиквиш од Кавадарци и на 16-та. 2011-та исто така се гордееме, град Штип има таленти. 2011-та е исто од град Штип, Мала Екс, екипата од Мала Екс. 2012-та ГФК на Готино. И така. Предпоставам дека ете, нели, има можност и гледачите на спортска мрежа, меѓутоа и тие кои што беа присутни во Штип на градски сон доживат воена пред се, јас би рекол, манифестација за спортот и за децата, бидејќи како што кажавме, тие се мали дечиња кои што резултатот од некој втор, трет план, во прв план е нели другарството, пријателство, дружбата, меѓутоа и нели да се шират и нови пријателства, нови познанства од самите вакви спортски настани. Така, последните 4-5 години самото искуство новија надпревари на завршни турнири е прекрасно со дечињата. Има најдобрите екипи се составуваме во овој завршен дел и најсрекниот ќе кажам затоа што нема некој подобро да издвојува, најсрекниот и најснеодливиот во завршниот дел се пласира во Скопје. Големо искуство за нашиот такви надпревари, од таков тип на надпревари е и преку годината што настапуваме на турнири и завршните турнири кои се случуваат на крајот од првенството. Така да, ние како клуб сме задоволни од постигнатото оваа година. Имавме три финалини на завршниот и еден представник во Скопје, така да го вадиме максимумот од нашите дечиња. Се трудиме како школа да бидеме да го прославуваме клубот во најдобро светло, да бидат децата опфатени, сите деца, затоа што имаме голем број на дечиња, се трудиме да бидат опфатени сите деца, голем број, така да во текот на првенството организираме, доколку се игра два пати по 20 минути, организираме четири пати по 20 минути, за да две утакмици да игра истата генерација, за да сите деца се почувствуваат опфатени и топло добродојдени во клубот, каде што тоа е нашата работа, да децата се излезат со насмевка од стадионот. Кажавте, со една генерација патувате на таа главна завршница во Скопје, јас би рекол, од 1 до 3 јуни на терените на Фудбалската федерација на Македонија. Се знае ли веќе вашиот противник таму и ете, малце да искоментираме за гледача, да деловиме таа атмосфера од таа завршница. Вие одете таму во 8 на финале, стартуват 8 на финале, против кого и како ќе оди тој во јас би рекол? Да, ждребот беше денеска во Скопје. Осми на финале го добивме, ја добивме добрата екипа што имаме играно 5-2 години овде на Белобрдо, а екипата на приватната школа Карев, фудбалски клуб Карев, кој броји околу 600 дечиња и ги знам нивните квалитети, знам колку добра екипа е и така да во овие 16 екипи овде нема слаба екипа. Овде одеме тамо да се надпреваруваме, ждребот не ни е битен, знаеме дека кој да се падне, битката ќе биде тешка за да се стигне до финалниот ден во понеделник. Така да, сите противници се јаки овде во Скопје. Овие 16 екипи, стварно секоја чест на сите школи, на цела Македонија, сите спортски работници кои работат овата работа, но овде кога ќе стигнеш е посебна чест и посебно е драго да се надпреваруваш со било кој противник од екипите во Скопје. Во сушност и самиот момент дека сте пласирани таму е голем успех за да се издвојите од вашиот регион да бидете најдобри да стигнете до таа главна завршница во Скопје. Така, така. Осми на финалето со Карев, како што реков, четврт финалето здравје, доколку успееме да поминеме, е наредниот ден во неделата. Екипата на Дрита и со екипата исто така приватна школа на Партизан украсуваме со по-добриот од тој дуел. И понеделник, поручокта во неделата се полуфиналињата, понеделник се финалињата и за трето место.
таков е разпоредът. Така, веќе кажахме дека, што му се тие 16 екипи, тука нема нели лесен ждреб, полен ждреб, секој е добар. Јас се веќе ви посакам среќа, меѓутоа, она што е важно, спомнав се дека имате голем број на дечиња. Со каков број на дечиња располага Брегалница? И со кои категории ви сте застапени? Кои генерации ги застапувате? Ние ова година учествувавме во детската лига, во детскиот регион, со генерации родени од 2011 до 2015. Така да, немавме доволно дечиња од 2016, кога беше нели, пријавувањето на екипите на почетокот на сезоната. Сега, моментално имаме екипа составени во 2016 генерација. Сега, кога во пред септември здравје, кога ќе дојде ред, ќе настапуваме со 6 генерации во детската лига, со сите генерации. Тоа значи за следната сезона. Од 2012 до 2017, така е планот. Во секоја генерација имаме околу, групата ни број околу 20 до 25 дечиња. И мислам дека тоа е добар број за... за добро организиран план и добро организиран тренинг. И така да се трудиме и го даваме максимумот со сите лиценцирани тренери да го пружиме, да пружиме шанса на секое дете и секој што е што сака да биде во спортот, да биде вклучен, е добро дојден во нашиот клуб. Со оглед на фактот дека нели Штипе е град на спортот, фудбалски град, Брегалница, знаеме, ајде ова година испадна од првата лига, беше стабилен трета лига што претходните години, меѓутоа каков интересот за фудбалот, ако направиме некоја кратка споредба, денес во однос на 5, 10, 15 години? Има ли интерес и доволно деца да се селектираат? Па вак, искрено да ви кажам како тренер, јас, еден од помладите тренери во оваа бранша категорија што работи со деца, што нели, скоро бил овде на овие терени, тренирал, сите селекции ги имам поминато во Брегалница до младински категории, а потоа на факултет во Скопје и сега како интересот, ние кога бевме деца во една генерација бевме по 50 деца. Интересот од за разлика од пред 15 години е помал, но на квалитет е послаб. На пример, ако имаме околу 25 дечиња, се послаб е квалитетот на дечињата, исклучок во некои генерации. Значи тоа така, значи да, тешка селекција да се направи да се многу добро тешко производ. Така, многу тешко да се направи селекција, мора сите деца да бидат вклучени во се, мора секој да се почувствува добродојден и затоа и во Штипе малку потешко, затоа што имаме еве, не е многу голем град да речеме да се рамнеме со големите градови, а имаме веќе 4 школи и академии кои овде има 3 дечиња добри во иста генерација, таму имат во таа школа 3 дечиња добри, во другата школа 2-3 дечиња, така да во наше време кога беше една категорија, се знаеше, 50 деца, 30 добри, тие беа, сите беа во Брегалница. Сега е малку, има и приватни школи, и така да затоа и малку е паднато во тајдо. Предпоставам дека ви имате соработка со фудбалски клуб Брегалница, кој што ги црпи вашите деца, нели, понатаму да продолжат, тоа му завршат овде. Да. Каква е толку соработка, дали има некој дете кој што од овде заминало во некој друг клуб, освен, а да не е Брегалница? Па, вака се. Ние работиме со исто така, јас како координатор и на помали пионери и петлиња, 2009-2010 во оваа година родени. 3-4 години поред, еве веќе, кога имаме селекција за фудбалска академија во Скопје, кога дојдат до ниво више да се од 7 до 9 одделение, кога се веќе во правилен раст, и овде имаме селекција во Скопје, до сега, последните 3 години, секогаш имаме дете едно или две кое продолжува да учи во УЕФА паралелка во Скопје. До сега 3-4 дечиња има таму учено, така да тие се враќаат пак во нашиот клуб, пак играат за Брегалница, и тоа е голем успех да ги осистат таму, затоа што од фудбалската академија ги бират во репрезентација. Така. И во друг клуб, до сега некој да е отидел, е видел како, и се имат и вратено. Мислам, зборам на ниво на Македонија. Надвор на Македонија, од овие младите уште немаме. Немаме така. Тоа ќе биде стимул да речеме да се изведе некој детенци так, да замени надворот на Македонија, да се биде некој меѓународен трансфер. Што е на, ајде да зборувам малци околу самите турнири на кои што настапуваат вашите генерации. Ви видовме на Next Level турнира, таму зборувавме во Охрид. Каде настапевте до сега и кои се плановите за до крајот на ова 2024 година? Дали има веќе некој закажано пријавено турнир на кој што ќе настапи Брегалница?
Така, ние, еве, како традиција, секоја година си имаме некои турнири, така што и да не, да, како да кажам, верни пријатели како тренери, так, што одиме и не посетуваат и ни доаѓаат овде на пријателски. Во Сандански имаме добра соработка со во Сандански на тој турнир. Бевме секоја зима, одеме таму секој февруари, одеме во Сандански на, на турнирот. Исто така, овде во Охрид одеме на Fairplay и на, еве, ова прв, за прв пат бевме и на Next Level, кој да, искрено да ви кажем, бевме супер представени, организацијата од една страна беше одлична и сум позитивно изненаден од градот Охрид, каде што секој че чувствувам како домаќин и ми е посебно драго кога сум таму. Затоа што и таму одржуваме летни кампови, и така да, тој ми е омилен град. Друго, оваа година сега, сега што ни се плановите после, имаме мала пауза во јули, мала пауза, после паузата, после Илинден, во август, имаме нов турнир, нов предизвик во Охрид на Fairplay, каде сме повикани, со детските категории. Планираме да учествуваме таму. И така, сега за сега е тоа, а етапно си доаѓа во септември и октомври, каде што има нови турнири во Прилеп и во Илинден. Да не заборавам, Илинден, фудбалската школа на Гроздановски лани го организираше. Таму игравме во полуфиналите со Партизан и доста со многу јаки противници, многу добри екипи игравме. И така да, мислам дека и ова година пак не чека Илинден. И здравие и во Битола Могила, не сме отсутствувале и таму секоја година сме присутни. Има доста турнири, но сепак во организација, спојување со дати, одбереме го најдобриот и така да, тоа е планот за ова година. Размислува ли Брегалница да формира некој, односно да организира некој турнир на кој што е теке, а можат да дојдат екипи од Македонија и од страна да се натруват овде во Штип? Така, еве, ова како искуство, последното што беше завршниот турнир, ни дојдоа многу идеи, многу идеи. Така да, јас планирам во иднина, планирам во иднина, во детските категории, не мора во сите генерации, во неколку генерации, овде во Штип, да има турнир и тоа да биде организиран на светско ниво. Значи, ете една најава која што може да очекуваме за брзо време да се реализира, а со тоа, нели, Штип да ги привлече најдобрите екипи, не само најдобрите, сите кои што сака да настапи од Македонија, меѓутоа и од таа страна. Има ли некои други активности кои што вие како клуб би ги превземеле во иднина? Зборевме за она селекција, за она интерес на дечињата. Правите ли вие некои, да речем, презентации, да го представите фудбалот, да ги привлечете децата, дали од школа или буквално од улица, кој што ти нели играат уличен фудбал, знаеме дека многу светски звезди од уличниот фудбал стигнаа до тоа што се денес во европска, во фудбалска Европа, да речем. Дали вие нешто правите така за да може да ги привлечете деца преку некои презентации, планови така натаму? Така, така. Ние, вака да ви кажам, искрено, одиме по школите. Јас, еве, работам во училиште, во одговорно училиште, таму сум секој ден и во моето училиште си делам флаери, а и со другите тренери исто така одиме по училиште да делиме флаери, но во последната година обично одам низ парковите, застанам малку со колата, разгледам и тие се дечињата што, еве да речеме, што тренираат и во Малаекс, и во Пандев, и во Брегалница, и играат по парковите. И има некои деца кои можеш да ги видиш, а не се вклучени во спортот. И, како се викува, еј, Бојан, како се викува ова дете? Ова дете. И во последната година тоа така ми е, како да кажам, и они се водошивуват кога те видат дека си низ парко, кога шетат, и е многу добро. И им кажувам на тренерите да бидат активни на секој дел, на секој дел од градот, да, затоа што Штип, искрено, има многу деца. Карате, футбол, так, кошарка. Во сите спортови сме актуални, одбојка, така да, Штипе извор на играчи, на таленти. Супер, благодарам за овој разговор. Ние оно што може да унајаме дека, нели, штом се врати со таа завршница, без разлика на успехот, јас се таки ви постакам среќа да се вратите со, со прво освоено прво место и да направим уште еден разговор во кој што ќе офатим уште една анализа на целата сезона, како ви имате одигра, не само на завршницата, главенски да направиме една анализа и да представиме што она кој што ќе бидат следни планови, меѓутоа и да ги заинтересираме сите да го засакаат фудбалот или некој од друг спорт во кој што ќе се пронајдат тие. Така, ви благодарам. Што ме гледаш, ова беше разговорот од Бело Брдо, Штип, со Дарко Митев, тренер во Брегалница. Разговаравме за она завршница која што организираше Брегалница пред околу две недели овде на градскиот стадион во Штип. Им посакуваме среќа, тие ќе настапат на главната завршница една генерација која што ќе се случи од 1 до 3 јуни на терените на Фудбалска федерација Македонија во Скопје. Претплатете се на нашиот YouTube канал Спортска мрежа за да следите понатаму најновите случувања од македонскиот спорт. Греваме се.
Договорено? Да, вратите си. 3, 4. Йола, може. 3, 4, Брегалница!